Кандидатите за пратеници Никола Мицевски и Душко Иванов денеска повторно се сретнаа со граѓаните на градскиот пазар во Штип, порачувајќи: Разговараме со граѓаните, ја презентираме платформата 1198 со реални проекти кои што ги нудиме за подобрување на квалитетот на живот на граѓаните. Посакувам секој граѓанин да размисли и својот глас да го даде за опозициониот блок кој што може да ги донесе промените. И ги повикуваме сите граѓани по завршувањето на велигденските празници на 8 мај да излезат масовно и да дадат поддршка за идниот претседател и за идниот мандатар и премиер на Република Македонија, професор доктор Христијан Мицковски. Во Кочани денес беше Драган Ковачки, кој најави повеќе проекти за градот. За Кочани предвидуваме изградба на експресниот пат до Делчево, и тоа во два мандати. Понатаму реконструкција на пругата Кочани-Велес, третман на атмосферските и фекалните отпадни води на Пониква и секако 17 милиони евра за нашиот град Кочани, за изградба на Јужниот булевар, за изградба на катна гаража и за изградба на старечки дом.